Dobar den. Во Дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Нови играчи ке влизат во пазарот на финансиските услуги и банките треба да бидат подготвени да се соочат со ваквиот голем предизвик. Не очекувам обструкции во изборот на вице-гувернер, вели гувернерот Димитар Богов. Започна 56-то издание на Балканскиот фестивал. Блокиран пристапот во владата за Курир и останати критички медиуми. Оризарци го блокира и регионалниот пат. СВР Охрид поднесе кривична пријава за телесна повреда на малолетник. Јавното комунално предпријатие Дебарца воведува рестрикции во снабдувањето со вода во текот на денот на сите корисници од Ровник, Горонци и Подмолје. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покренив избор на вести од светот и спортот. А започнуваме вообичаено со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. За иновациите и новите технологии во платежните услуги се разговара на 10-тата јубилејна конференција на Народната банка. Со концерт на Четкар и изведбата на Коштана, Охрид ке отвори летната туристичка сезона. 150 деца со нетрпение ги одбројуваат деновите до стартот на вториот летен спортско-едукативен камп Охрид 2017-та. Иновациите и новите технологии во платежните услуги се области. Токму за овие теми банкари и гувернери од повеќе европски земји разговараа на 10-тата јубилејна конференција на Народната банка на Република Македонија, која што се одржува во Охрид. Наредните 5 до 10 години ќе бидат години на големи промени, промени во кои што нови играчи ќе влезат во пазарот на финансиските услуги, особено на платежните услуги, и банките треба да бидат подготвени да се соочат со ваквиот голем предизвик, вели гувернерот на Народната банка на Република Македонија Димитар Богов. Според него тоа се нови компании кои што се појавуваат и се нефинансиски компании, меѓутоа тоа се компании кои што ги спојуваат финансиите и новите технологии, односно IT технологиите. Значи во светот во последните неколку години се појавија многу такви играчи. Се надевам дека и во Македонија се позастапени ќе бидат, и навистина иднината лежи во тоа спојување на сето она што значи нова технологија од телекомуникации, банкарски сектор до IT индустријата. Ние не може ниту да замислиме каде се тоа ќе не одведе, бидејќи навистина регулаторот како регулатор не е оној кој што ги води овие промени, туку овие промени сега гледаме дека доаѓаат од самиот пазар и од оние кои што подобро ги знаат работите од нас. Меѓутоа, ние како регулатор треба да бидеме подготвени да ги следиме тие промени и секако да овозможуваме тие да можат да се развиваат во сегашната околина. Богов напоменува дека тие ќе бидат голема конкуренција на банките, а во светот веќе се гледа процес каде што големите банкарски групации купуваат или се здружуваат со многу од овие стартапи во така наречената финтек сфера, се со цел да не заостанат и да не изгубат од тој надоаѓачки нов бран на пазарот на финансиски услуги. Тој се надева дека и банките во Македонија ќе имаат чувство да ги разберат овие промени кои што доаѓаат и нема да заостанат во овој сегмент. Поддршка за тоа македонските банки имаат и од Европската Централна банка. Би сакале да ја поттикнеме Народната банка на Република Македонија што повеќе да поддржува развој на нови технологии, на иновации, бидејќи сметаме дека овие иновации ќе помогнат во подобрување на платниот систем, и сметам дека ова е многу значајно за една мала земја како Македонија. За овие теми кои што во последните неколку години доживуваат голема трансформација, но и за многу други банкари и гувернери од 19 централни банки од регионот од Западна, Централна и Источна Европа, Заедницата на независни држави, Блискиот Исток и Северна Африка, дебатираа на 10-тата јубилејна конференција на Народната банка на Република Македонија, која се одржуваше во Охрид. Не очекувам обструкции, очекувам дека парламентот ќе го поддржи предлогот за избор на нов вице-гувернер. Истакна гувернерот на Народната банка на Република Македонија Димитар Богов, кој учествуваше на 10-тата јубилејна конференција на Народната банка на Република Македонија, која што се одржуваше во Охрид. Јас предложив вице-гувернер, останува на собранието да се изјасни по тој предлог. Дали очекувате обструкции по тоа прашање?
Не очекувам. Очекувам да постигнеме еден широк консензус околу изборот на вице-гувернер, бидејќи предложениот кандидат на вистина е врвен професионалец со беспрекорна кариера и мислам дека сите ќе се обединиме околу таков кандидат. Со настап на светски познатиот джез музичар, охријанецот Владимир Василевски Четкар, заедно со неговиот секстет и изведбата на представата Коштана на Театар Славија од Белград вечерва во Охрид, официјално започнува летната туристичка сезона. Настапот на Четкар е закажан на плажата Лабино, додека Коштана ќе биде изведена во предворијето на Црквата Света Софија. Традиционално со манифестацијата Бело лето, најголемиот туристички центар ќе означи официјален почеток на летната туристичка сезона. Овој пат охриѓани и гостите ќе можат да уживаат во концертот на светски познатиот джез музичар охриѓанецот Владимир Василевски Четкар и представата Коштана. Четкар, кој за концертот допатува специјално од Тајланд, истакна дека му представува чест и задоволство што ќе настапи на плажата Лабино, место кое според него е едно од најволшебните места во Охрид. Да се направи концерт на Лабино е навистина еден чекор напред од стандардните размислувања, бидејќи тоа е место кое ние охриѓани и туристите го знаат како едно најволшебните места на Охрид, каде што навистина може се примети како и зошто е Охрид е толку значаен, зошто е на мапата на УНЕСКО. Батри Джарковиќ, директор на Театар Славија од Белград, кој со легендарната театарска представа Коштана ќе настапат во предворијето на Црквата Света Софија, најави незаборавно доживување за сите љубители на театарската сцена. Бити у овако дивном граду. Да се биде во ваков убав град и да се игра представа во таков амбиент каков што е предворијето во Света Софија е навистина несекојдневен настан. Ние ќе се потрудиме да се покажеме во најдобро светло, а љубителите на театарот да уживаат во нашата изведба. Според градоначалникот Никола Бакрачевски, ова бело лето со концертот на Четкар и изведбата на представата Коштана ќе биде едно од најспектакуларните, а во едно и најдобар начин охријани да се релаксираат од стресната атмосфера наметната од серијата земјотреси. Во овие, би рекол, возбудливи времена за охријани и покрај оваа мачна атмосфера која што ја доживуваат охријани со серијата на земјотреси изминатите 2 до 3 недели, ќе имаат можност барем на момент да заборават на оваа атмосфера и да се релаксираат, да се рекреираат и да уживаат во уметничките перформанси кои ќе ги подудат овие два настани. Манифестацијата Бело лето во организација на локалната самоуправа годинава се одржува по 5-ти пат. Со сплит на македонски песни Јура, синоќа, на летната сцена Долни Сара и ансамблот Танец го отвори 56-тото издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри. Фестивалот за отворен го прогласи председателот на Собранието Талат Џафери, кој што е покровител на манифестацијата. Со целовечерен концерт на најреномираниот македонски ансамбал Танец беше отворен 56-тиот Балкански фестивал на народни песни и игри. Оваа величествена прослава на фолклорот, која што е и најстара од овој вид на овие простори, на успешен начин ги представува и афирмира културното наследство и достигнувања на земјите и народите, од каде што доаѓаат учесниците во изминатите 56 години. Звучи импозантно. Меѓутоа, факт е дека на овој фестивал досега учествувале над 50.000 пејачи, играорци и инструменталисти од земјите од сите континенти, кои својата волшебна игра и песна ја сплотиле со магијата на овој прекрасен антички Охрид. Во наредните денови колоритот на носиите, песната, играта и јазикот на многуте народи ќе создадат амбиент во кој што растреперуваат срцата и се будат сите човекови сетила. Балканскиот фестивал на народни песни и игри е нашиот вечен трезор во кого грижливо се чуваат богатствата на песнопојната и играорната традиција, не само на македонскиот, туку и на многу други народи. Народите на Балканот секогаш предизвикувале восхит, токму заради радосниот дух, музикалноста и спремноста да се слави, пее и игра. Тоа се одразува во многобројните слави кои му пркасат на модерните времења.
Покрај танец на летната сцена ќе настапат и ансамбли од Македонија, Австралија, Албанија, Грција, Србија и Бугарија. Свеченото затворање на фестивалот е на 9 јули. Балканскиот фестивал е една од најстарите фолклорни манифестации на Балканот и најпрепознатлив настан во културната понуда на Охрид. Балканскиот фестивал, кој традиционално е под покровителство на институцијата Собрание на Република Македонија, годинава за отворен го прогласи собранискиот спикер Талат Џафери. За прв пат годинава, освен преводот на англиски јазик, имаше превод и на албански јазик. И сега им посакувам на сите учесници пријатен престој во нашиот Охрид, престој исполнет со прекрасни моменти на песни и ора на нижани како Ѓердан од бисери, со верба и надеж дека кога ќе се вратат во своите земји, со себе ќе понесат и дел од неисцрпното духовно богатство на Охрид и на Република Македонија. Ветани, уројто джит пјес марзве, ќендримто кънчам на Охрин тон. Ќендрим порплот частето букура ме кънг де валето варгуара си Ѓердан Маргаритарош, ме бесим да шпрес, се курто ктехен на вендете вета, ме вете томарин е да ньо пјесто пасурис со пафун шпирторорето Охрид, вето Република со Македонис. За прв пат во 56 годишната историја на Балканскиот фестивал на народни песни, игри и ора, годинава во церемонијата на отворањето покрај преводот на англиски, беше додаден и превод на албански само за говорот на спикерот Талат Џафери. Тој пред присутните говореше на македонски јазик, но за разлика од предходните говорници, замени градоначалникот на Охрид Ангел Јанев и директорот на Центарот за култура Григор Приличев Горан Стојановски, говорот на Џафери беше преведен и на албански, покрај и на официјалниот англиски, кој по традиција се употребува за да се нагласи интернационалниот карактер на самиот фестивал. Останува нејасно од кога и зошто е воведен преводот на албански јазик на свечената церемонија за отварање на фестивалот и дали истиот ќе се користи само кога фестивалот ќе го отвора спикерот Џафери. Се поставува и прашањето зошто е додаден превод само на албански, ако се знае дека фестивалот вклучува учесници кои доаѓаат од целиот Балкан, но и од други делови на Европа, а во целата историја продефилирале учесници од сите континенти. Институтот на сметководители и овластени сметководители на Република Македонија реагираат на активностите кои што ги превзема Бизнес Конфедерацијата во име на ИСО со Тетово се огласи Беки Месати, магистер по економски науки кој професира за сметководител и ја обавува од 1991 година. Како што посочува тој, институтот во земјава согласно законската регулатура дејствува веќе 5 години. Миле Бошков, тоест невладина организација, Бизнес Конфедерација, како не се срамите од тоа да лажете, како и да ја објавите дека работите 15 години? Кога според вашиот статут и тековната состојба од Централен регистар, основани сте пред 7 години, а и да пишувате дека правите некакви анализи. Колкаво е вашето членство? Никаде не е прикажано и никаде не е кажано. Од чие име говорите против Институтот на сметководители и овластени сметководители, оценат 6.500 членови, физички лица и над 300 друштва, број кој секојдневно расте. Миле Бошков, дали спроведовте сериозно истражување и сериозна анкета, каде се објавени и на што се темелат? Или само онако забава го прочитавте законот и извлековте свој заклучок, напишавте сообщение и го објавивте. Институтот, тоест ИСОС, ќе ги заштити интересите на своите членови со сите средства кои му се на располагање и се залага за осигурување квалитет на професијата и за спречување на нелојалната конкуренција во дејноста. Македонската влада го блокира пристапот до критичките медиуми. Блокирани се порталот Курир.мк, но и сајтот на Телевизија Нова, порталот Дудинка на новинарот Миленко Неделковски, порталот Infomax.мк, како и порталот Јавно.мк. Бројот на блокирани критички медиуми веројатно е многу поголем, објави Курир.
Наместо слободни медиуми од кои што ќе сака критика како што најавуваше пред да дојде на власт, Заево Македонија почна да го спроведува севернокорејскиот диктаторски модел и да блокира медиуми. Доколку некој од владата сака да прочита што објавиле Курир.мк, телевизија Нова на својот сајт, порталот Дудинка на новинарот Миленко Неделковски, порталот Infomax.мк, како и порталот Јавно.мк, но и веројатно многу други, тогаш читателот ќе добие порака дека пристапот е оневозможен, односно блокиран. Порталот како потврда за ова објави и фотографии. Курир побарал коментар од владата за очигледната блокада на овие критички медиуми, но генералниот секретар Драги Рашковски кратко им, како што пишуваат, порачал дека информацијата не е точна. Предходната влада, која што постојано беше обвинувана дека владеела режимски и диктаторски, никогаш не блокираше пристап до ниту еден медиум, само поради тоа што биле критички настроени кон неа, за разлика од новата реформска влада на Заев. Истите оние кои што зборовите слобода, демократија и слобода на медиумите не ги извади од уста додека не дојдоа на власт. Уште во првиот месец од нивното владење воведуваат класична цензура кон неистомислениците и блокирање на пристапот до медиумите како во Северна Кореја, пишува Курир.мк. За 7 дена, втор пат блокади на регионалниот пат Велес Чашка, жителите од населеното место Оризара бараат решавање на проблемот со водоснабдувањето. Оризарци го блокираа регионалниот пат. Регионалниот пат Велес Чашка повторно блокиран. Жителите од населбата Оризари рано и сутринава поставија блокади. Блокирани беа и споредните патишта. Причина за блокадите е проблемот со водоснабдувањето. Генерално цело село нема рестрикции, меѓутоа поголем дел од село нема вода или иде у вечерни часови многу касно. Минатите години не беше така. Значи имавме ние недостатоци на вода, ама не беше вака, апсолутно не беше вака. Сега не можам ја да кажам проблемот е таму, они правеа некој приклучува населба Порцелана, дали ја приклучи и фабриката, не знам. Меѓутоа ние едно 2-3 години имаме стално оваков проблем. Што порано не беше така. Што порано не беше така, значи. Океј, ние разбираме дека ќе намали притисок, дека саа 2 и ќе нема, ние имаме разбирање, али да немате има пола село што не добива вода. Дервен си има механизам, нека си прими некој комунален чувар, редар, нека помине Зоризари, секој што има бавча, што има ќе се формира екипа кој троши по сметки, по такви работи, значи може да најде механизам да ги спречи тие луѓе, а ние како Оризари ќе му помогнеме. Решение за проблемот е изградба на нова канализациона линија, вели председателот на местната заедница Исмет Единович. Да видиме, ако не вистина некој сматра дека вината е кај граѓаните, кај жителите, ако некој сматра со аргументи да ме убеди, еве јас би кажал од утре да не пуштат вода капка вода да неме. Но ако е вината ја лоцираме на друго место и причините, сега не сакам да викам дали некој ова го прави намерно, дали некој ова го прави ненамерно. А проблемот е за решавање на вода треба линија. Значи, сум у контакт со градоначалникот. Требало 170.000 евра, не може да општината да преземе мерки, чека одобрување од министерството да дадат допис и подпис за тие средства за да општината може тоа да го реализира. Општината има готов проект, истиот е во Министерството за транспорт и врски, вели градоначалникот Славчо Чадиев, кој заедно со пратеникот Зеки Рамчиловиќ и директорот на јавното комунално претпријатие Дервен беа на средба со жителите. Јас имам изработен проект и 2014 ми е предаден во Министерството на одобрување. Сите забелешки што ги кажа, сите ни се дадени. Имам и ургенција, еве ургенцијата и досегашниот министер со молба и со барање. Од вас нека прочита некој. Ако мислите дека има некој проблем, барам да се прифаде тоа, Велес да даде учество, се работи за 14 милиона почетна сума, Велес да даде 1.500.000 согласно кој што ги правиме другите водоводи и да објавиме тендер и да почнеме линијата. Пратеникот Рамчиловиќ вели дека ќе бара преку амандман во новиот ребаланс на буџетот да се обезбедат средства за реализација на проект за решавање на овој проблем. Проектот не викам дека не чини многу пари, а Велес се извоил некои средства и очекува на подпис од министерството. Јас исто така, значи, пратите веројатно на саните што се случуваат, ќе има и ребаланс на буџет. Значи ќе се донесува ново, ако не го стави тоа владата во програма на буџет средства за, јас ќе го барам тоа. Значи сега во моментот тоа е најбрзо решение бидејќи Велес она што го разбрав од градоначалникот нема толку средства. Времено решение на проблемот во Велешко Оризари според јавното комунално претпријатие Дервен е воведување на рестрикции, постојано присуство на цистерна со питка вода и рационално користење на истата.
Дали ова ќе биде прифатено? Жителите ќе одлучуваат вечерва на состанок, на кој што ќе биде присутен и градоначалникот Славче Чадиев. Во делот Велес проблеми со водата за пиење. Проблем со водата за пиење има и во наша Дебарца. Поради настанатата состојба со недостиг на вода за пиење во регионалната водоводна мрежа со пумпната станица во Свети Еразмо, која што се користи за снабдување со вода за пиење во селата Оровник, Горенци и Подмолје. Јавното комунално предпријатие Дебарца од селото Белчишта заради ублажување на последиците, односно снабдување со вода во текот на денот на сите корисници, воведува рестрикции и тоа. Од јавното комунално предпријатие Дебарце информираа дека за месец јуни 2017 година од пумпната станица во Свети Еразмо за снабдување со вода во овие три села потрошени биле вкупно 8601 метар кубен вода, каде споредено за истиот период минатата година се потрошени 6595 метри кубни вода, и тоа представува зголемена потрошувачка на вода за повеќе од 30%. Од јавното предпријатие додаваа дека поради нерационално користење на вода за пиење, јавното комунално предпријатие Дебарца, село Белчишта, приморена е да ја применува одлуката на Советот на Општина Дебарца, каде што просечната потрошувачка за вода за пиење се определува во количина од 7 метри кубни по член на семено домакинство месечно. Цената за секој кубен метар потрошена вода за пиење над просечната потрошувачка се зголемува два пати. Ваквата состојба ќе трае се до подобрувањето на водоснабдувањето со вода за пиење, велат од јавното комунално предпријатие Дебарца, село Белчишта. Прилепските земјоделци и тутунари денеска побараа одговор од надлежните институции во нивниот град, зошто се уште не им се исплатени субвенциите. Во екот на бербата на тутунот тие апелираат да им бидат исплатени субвенциите, во спротивно ќе преземат порадикални мерки како протести и блокирање на патишта. Бербата на тутунот почна, но за нејзина реализација требаат пари. Селективното исплакење на субвенциите за тутунот ланската реколта ги револтира земјоделците тутунопроизводители, кои секојдневно одат во банките и подрачната единица на Министерството за земјоделство, но добивале салдо нула или кренати раменици. Случајно дојдовме тука во Министерството за земјоделие да се прашаме што е причината што се уште немаме замена субвенции. Добиваме некоја со информација дека никој ништо не знае и сите ги крават рамениците. А ние нашиот труд и нашиот пот веќе сме го дале. Го замолувам министерот Николовски, како што најави пред една недела, ние се уште земјоделците, стотици земјоделци, немаме субвенции подигнато, и го замолуваме и еден голем апел да дојди во Прилеп тука, да види како се обработува тутун и да види како се земат субвенциите, на која пот од нашите раменици. Бидејќи тутунот им е единствената екзистенција, велат ако во најскор рок не им се исплатат парите, не ќе можат да го соберат родот. Сега е најголемиот проблем што веќе ние ги направивме сите трошоци, сите средства што сме ги имале, сме ги вложили во билки, во нафти и многу други работи, во аргати и слично. И сега ни е многу отежната работата што без пари не можеме да продолжиме со работа. Проблемот е што сега е времето на берба на тутун, на нови скелини, на нови најлони, на затоа што се тоа репроматериали што секоја година се обновува. И во метални скелини, во дрвени, во конци, во сите тие работи. Некои тутунопроизводители работат со аргати. Значи, овие пари сега треба да му бидат добре дојдени, затоа што некој навистина живи од тутуна, нема други приходи, нема пензии или други работи. Како причини зошто не им се исплатуваат за гарантираните со закон субвенции, биле дека не им биле подмирени долговите кон водостопанските предпријатија, но тутунопроизводителите велат сите сметки се подмирени. Не е регулирано, јас имам околу 50.000, му се јави во Скопје, вика немате пашарина платено. Ја имам, еве документите ги носам, појдов овдека во општинава, вика сето е логирано, му се јавивне таму. Наредната недела вика ќе пушта, дали ќе пушта не знам. Во минатите години кога субвенциите се исплаќаа април, мај месец, ние си ги планиравме конкретно парите и знаевме како да ги пренамениме и немавме вакви проблеми како ова година што се случија. Си ги планиравме парите за нафти, за обработка, за аргати и сите потребни репродукти што ни се потребни за таа година. Олеснителна околност е од бившата влада, да речам,
што сега се субвенциите 60 денари, затоа што од претходната од СДСМ беа 30 денари. Е сега некој да се прање доветен да речи дека 30 денари се повеќе и подобро од 60, не. Дека маката, со овие неколкумина незадоволни тутунопроизводители ја делат и други, потврдуваат гужвите пред Тутунска банка, каде голем број граѓани чекаат да видат дали на сметките имаат субвенции. Аш ми чека натре. За субвенциите ли? Да. Не ви се исплатени? Не. Дали секојдневно доаѓате да проверите? Не. Ше прв пат идиме да намали гужвата, реков. И вие ли чекавте за субвенциите? Да, да. Трпението им попушта, се заканија. Државата да им ја слушне маката, да ги исплати субвенциите. За жолтото злато да не биде оставено да изгори во нивите, за да не пристапат кон радикални протести и блокирање улици. Поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело телесна повреда, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против малолетно лице родено 2002 година од кочанското село Ризари. Малолетникот казненото дело го сторил на 9 јуни оваа година во 19 часот и 50 минути во стан во Охрид каде привремено престојувал со неговиот татко. Тука настанала меѓусебна вербална расправија во која што малолетникот физички го нападнал својот татко Г и удирајќи го со предмет. Од ударите, оштетениот се здобил со видливи повреди во пределот на левото ухо. И 50 деца со нетарпение ги одбројуваат деновите до стартот на вториот летен спортско-едукативен камп Охрид 2017. Кампот ќе се одржи од 10.7. понеделник до 16.7. недела. Интернационалниот карактер, што беше започнат од минатата година, оваа година е надополнет со интернационализирањето на наставниот кадар. Асоциацијата на спортови Спорт за сите, сите за спорт со задоволство го најавува одржувањето на вториот летен спортско-едукативен камп кој ќе се одржи од 10.7. понеделник до 16.7. недела во нашиот традиционален партнер хотел Десарет. Оваа година на летниот камп ќе учествуваат 150 деца од Охрид, Скопје и Крагуевац, Република Србија. Како и минатата година летниот камп ќе биде исполнет со многу спортски, забавни и едукативно-образовни активности со дополнителни нителен акцент на презентација на нашето природно, културно и историско богатство, збогатено со многу работилници и креативни активности, кои веруваме ќе се од големо задоволство на сите дечиња, велат од организацијата на кампот и додаваат. Интернационалниот карактер, што го започнавме од минатата година, оваа година го надополнуваме со интернационализирањето на наставниот кадар, така што оваа година, како дел од организацијата на кампот, ќе имаме и три волонтери и ни наставници од прво до петто одделение од нашиот партнер Универзитетот Ројхемптон од Лондон. Со овој исчекор се доближуваме кон нашата крајна цел Охрид, летниот спортски камп да станат синоним на квалитетот, дружењето и едукацијата на младите од Македонија и регионот. Во дневникот на ОДВА, почитувани, следува временската прогноза. Времето во Македонија ќе биде сончево и топло со слаб северен ветер. Утринската температура ќе се движи од 11 до 18, а дневната од 31 до 36 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Следува период на претежно сончево и топло време. Во попладневните часови во планинските предели ќе има услови за локален краткотраен дожд и ретки грмежи. Дневната температура ќе биде во постепен пораст. We'll be right back.
Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Ви благодарим за вниманието и се разбира, останете и понатака на програмата на регионалната О2 телевизија. Имајте пријатно попладне.